било која работа да работите, довербата е фундамент за успехот. Тоа што ќе го кажете да го реализирате, во нашиот случај да речеме кога конкретна тема е облеката, она што ќе го создадете на скица да го реализирате во реалност, да се оплемени преку материјал, да се оформи, да се создаде таа креација која што сте ја ветиле. Воедно во сето тоа постои бизнис аспект во смисол на термин, на завршување на облеката во даденото време, затоа што иако колку и да изгледа розева нашата професија, имаме и еден, да кажеме, стресен момент, затоа што вие ако работите една венчаница и се случите со некој неодговорен дизајнер, кој што се изгубил во времето и просторот на своите музи и заборил што е тоа рок, ден, вечер или кога треба да се сработи тоа што е сработено, тогаш верувате, една невеста ќе доживе огромен стрес пред најголемиот ден во животот. Затоа, довербата се гради од милион аспекти. Било да е невеста или матурантка, секој доаѓа со своја визија или пак целосно им се препушта на нашиот дизајнерски тим, спрема нивната фигура, да одредиме што им одговара, како би изгледале комплетни, што треба да прикриеме, што треба да истакнеме, и сето тоа да биде така ускладено и да прилега на нивното тело нормално и да го изразиме нивниот карактер. Самиот модел си бара и своја материја. Доколку моделот го одредиме со да биде ускладено со самата материја, тогаш добиваме некоја перфекција од модел. Моделот како модел си бара своји линии, своја конструкција, но сето тоа треба да биде добро ускладено со самата материја за да изгледа перфектно, да лежи на самото тело и сепак клиентот да се чувствува прекрасно и удобно во самиот модел. Еве секоја матура, да кажеме, изработуваме доста матурски фустани кои што се донација. Во меѓу сезона, во текот на годината работиме други хуманитарни проекти и не можам да ви опишам таа радост и среќа, можеби на таквите девојчиња кои што никогаш не сонувале дека ќе имате на таква креација од овој бренд. И верувате, тоа не прави посебно среќни, не постојат тие средства, таа емоција која што можам да ја опишам моментов и да ви го доловам, таа насмевка, таа не знам, експресија на лицето која ќе се облечат или која ќе искрираме креација специјално за нив.